следуваат совети и разговор во врска со тоа како треба и како на најдобар можен начин да ја заштитиме, да ја негуваме нашата кожа токму во периодот на летото, кога знаеме дека УВ зрачењето е сепак со поголем интензитет, кога секој од нас наоѓа малку повеќе слободно време и сега е нели баш тој период на летни одмори, важно е да се заштитиме, важно е да бидеме свесни дека буквално во секоја една возраст и во секој дел од животот нашата кожа ја заслужува вистинската нега. Треба да имаме таа висока свесност и треба да знаеме како да постапуваме. Затоа се надевам дека во следните минути вие ќе слушнете убави совети поврзани со сето тоа, како и секогаш ќе бидете добре дојдени да се вклучувате во овој дел од емисијата. Ќе ги отворим уште на самиот старт телефонските линии, вие ќе ги видите испишани на нашите екрани, па ги очекуваме сите ваши прашања или можеби коментари кои што ќе сакате да ги поставите кон мојот последен соговорник. Задоволство ми е да му посакам добре дојде во студиото на доктор Зоран Јовановски, кој што е дерматовенеролог и дел од стручниот тим на Санте Плус Хоспитал. За прв пат сте ни гостин, затоа топло добре дојде за вас. Добар ден и на вас. Благодарам на поканата. Се надевам дека самите слушатели гледачи ќе добијат доволно позитивни совети. Тоа ќе биде нашата цел преку овој разговор. Логично според мене што отвараме токму сега оваа тема, периодот на летото си ги носи сите оние нешто кои што пред малку ги споменав. Сепак предпоставувам дека поинаку се однесува и нашата кожа, поинакви се влијанијата кои што ги имају од околината, односно на дворешноста, па така си има и посебен третман. Генерално што подразбира летниот период за нашата кожа, за кожата на човекот? Па добро. Самата кожа е многу уморна од оној зимски период, пролетен период, значи таа е доста сува, дехидрирана, значи треба да се припреми за летниот период. Вклучувајќи тука се многу штетни и самите сончеви зграци. И да, мислам, тоа е многу широка тема, така да ќе се одиме со скокови, напред-назад, не може тоа во еден правец да оди само. Значи, сонцето колку што е корисно, толку е и штетно. Треба да се чува секој и тоа користеше од креми, заштитна облека, капи на очери и најбитно е и облека со долги ракави. Многу е битно кој човек каква кожа има, да има светла кожа, светла коса, црвена, потемнета, кафеава и така натака, затоа и секоја кожа различно реагира на самото сонце. Е сега тука најосетливи се можам да кажам бебињата и децата. Да не биде сега еве таткото и мајката решија да го носат детето или бебето на одмор и сега ајде они се распакуваат, трчаат на плажа и брзо, ајде, да се користи што е можно повеќе и сонцето и водата, што е сосема погрешно. Значи, сонцето може да биде корисно само во одреден дел од денот, во поголемиот дел тоа е штетно, така да моја препорака е до 9, евентуално 10 сат максимум да се биде изложен на сонце, а после тоа една дебела сенка, така да децата може да се играат во сенка или просто некој затворен се до 17 часа, кога повторно може да бидат изложени на сонце. Сонцето е, во ретен период, зошто е само шеде? Тоа е подпомогната и од солената вода на море, и од песока, така да кожата уште повеќе се оштетува со тоа. Така да тоа би се однесува за децата и нормално употребата на фактор заштитен, да не биде тој фактор ајде од сабајле мајката го намачка од детето и тоа сега готово цел ден заштитува, што не е точно. После секој излегување од вода повторно ќе треба да се намачка и повторно и нормално после секој 2 сати ако не било во вода, пак, значи тој заштитен фактор нема едно трајна заштита, него тоа ако не се нанесува правилно и може се каже да се каже во доволно дебелина, да не биде тоа едно тенко, површено, колку да се да светне кожата и толку. Така да, тоа е... Да, еве убави совети, најнапред така и стартувавме со најмалите, бидејќи тука родителите често знаат да имаат проблеми. Вие на почетокот споменавте, сепак се разликува кожата на луѓето. Да. Имаме луѓе со различен тени, различни типови на кожа. Па, што е тоа што прави разликата помеѓу оние луѓе кои што многу брзо и интензивно знаат да имаат проблеми или да изгорат од сонце, наспроти оние кои што знаат да кажат јас никогаш во животот не ни користам заштитен фактор, бидејќи мојата кожа нема проблеми од влијанието на сонцето. Може би тоа е само на изглед, да, но не и... Да, луѓе, спомнав пред тоа, со посветлен тен, значи, да, с плава коса,
црвена коса, тие се поизложени и на црвени. Значи, постојат повеќе типови на изгореници, може да се каже тука. Од прв степен, тоа е само на зацрвенувањето, вториот були и третиот со појако шетување, односно до четвртиот, што не се в дома на сонцето до јагнисување на кожата, а и тоа се други термички изгореници. Значи, битни се за сонцето првиот и вториот степен, и што е при првиот степен доволно е интензивно оладење, да не биде сега да ги фаќа паника и луѓето и родителите, што ќе правам сега, да едноставно се, ако не се користува заштитна крема, има посебни осен ладење и креми за после изгорени, настанатата изгореница од сонцето. А додека ако настанат вториот степен, ако настанат, тоа се тие були така речи, да не се чепка, да не се пукаат, затоа што настанува и друг проблем, тоа после тоа има закновување на кожата, тоа се тие бактериски инфекции кои што допринесуваат до создавање на нови проблеми на самата кожа. И наједноставно е да се посети доктор, кој што најверојатно правилно ќе ги усмери каде е патот, дали за пластика, дали за дерматолог и така. Да постапуваат според советите на стручните лица, а не на своја рака, секогаш тоа нашите гости и лекари го потенцираат. Е сега, што е со оние луѓе кои што имаат одредени предиспозиции за проблеми со кожата, оние кои што имаат можеби хронични проблеми со кожата, одредени типови на заболувања и така натаму, и веќе однапред нели знаат дека сонцето за нив веројатно е непријател многу повеќе отколку што е пријател. Постојат ли одредени построги или специфични правила како пак овие луѓе треба да се однесуваат во текот на летото? Па се е до заштитата, дефинитивно. Ако е некој осетив, мислам, со сила не треба да излегува на сонце, да едноставно да седи и во оној период, до 9 саат и после 17 часот да излегува. Значи, тука е и друг проблем во сонцето, тоа тие така наречените бемки настанати, што настануваат, и луѓе кои што имаат повеќе од 50 на бемки на себе, тие се во таа поредична група, да можем да кажам, луѓето над 50 години исто така, и што е многу битно, кожата е многу паметна. Таа памти. Значи, лице, односно дете кој има два пати изгорено до 18 години, има поголема можност да добие рак на кожата. Таа има повеќе типови на рак на кожа, се да не, мислам, сосема друга област е тоа од малигни, бенигни, повеќе подгрупи до активишни кератозија, и тоа е веројатно некоја друга тема. Да, но сепак луѓето треба да знаат ризикот. Да. Али секако пред секоја летна сезона убаво е да се посети матичниот доктор со нивниот евентуално дерматолог, да ги посоветува, мислам, со одредувањето на типот на кожата, дали е сува, дали е масна, нели, да се такви исто да користат специјални препарати во, мислам, еквивалентно на нивната кожа, што е на типот на кожата. Кога сме кај препаратите, има и такви категории на луѓе, па и деца, кои што не можат баш секаков тип на препарат да нанесат на својата кожа. Знаеме дека честопати тие креми кои што содржат заштитен фактор предизвикуваат можеби алергии, иритации и така натаму. Па која би била алтернативата за овие личности? Кој е вашиот став за нашите домашно припремени помагала или пак можеби нели заштитни препарати кои што никогаш сметаме дека ќе ни помогнат, но знаат да ни направат дополнителни проблеми. Да. Па видите, многу е битно тука личното искуство. Јас секогаш сум зборувал дека секој човек, секој пациент е најголем доктор сам на себе. Значи, во изминатите години најверојатно он увидел што му е корисно, а што му е штетно. И никој сигурно не оди против себе и да земе нешто што не му користи, што му нанела само штета, и тој упорно сам да се повторува и да се повторува. Така да секој за себе е најдобар доктор, верувајте. Да. Какви се оние типови од друга страна на алергии кои што би можело да бидат предизвикани во текот на летото? Дали се сите изолирано или исклучиво предизвикани од сонцето? Или има и такви кои што се комбинација на повеќе фактори? Може ли да ги наброиме, да кажеме кои би биле разликите помеѓу? Да, во овој летен период, освен алергија на осетливост од сонце, тоа е многу битен момент се и уводите од инсекти, кои што исто така даваат алергиска реакција од самиот токсин што се ослободува, и кожата реагира на најразличен начин, али најчесто со отек, со црвенило, со чешење.
и за тоа мислам пак не треба многу да се паниши, едноставно децата да на децата да не им се даваат благи сокчиња, шоколади, сладоледи затоа што самите инсекти, пчели, оси, нели идат на многу на сладко и тогаш е опасниот тој дел околу устата и во устата се случуваат убави што може да делува до доведе до потешкоти во самото дишење и тоа изгледа многу бурно, родителите би биле мислам најчесто се во паника што е за разбирање, нели? Али без паника треба се посети најблискиот доктор, ако потребно е дерматолог, клиника, така све се решава. Битно е само тоа осило што е можно пократко да се извади. Секој може тоа сам да го направи и понатака да се повара со да, тоа убаво закрепнување доколку се случиете и таква некоја ситуација. Сакам уште малку околу оној дел што велите кожата памти. Ние го споменавме, ајде да кажеме, тој најлошиот евентуален исход кој што сепак може да се случи. Има ли и други проблеми кои што може би не веруваме, но знаат да бидат предизвикани од нашето невнимание, недоволна нега на кожата, а најмногу од се изложување на сонце. Точно, кожата памти и затоа го спомнав оно изгорување од сонце барем два пати минимум за првите 18 години на животот на детето е доведува до можност зголемена за појавување на рак на кожата. Значи да не се дозволува, не е нака стварно тешко е да се додржи дете нали поред вода, песок, она радост цела година стеснато меѓу четири зида, градинка, училиште и така натака. И сега ако ќе дојде на отворен простор, нали, сонце, вода, песок, така да нормално дека сака повеќе да се игра, али затоа се тука родителите со чадори заштитни, со креми да бидат околу нив и да ги штитат, затоа што тие одмори се пресе за децата, а не за возрастните. Mm-hmm. Да. Е сега кожата ете така памти, тоа го спомнавме. Друго што би можело да се каже, оно што сакам да го споменеме и поврзаност, односно влијанието на оние бемки и самиот накратко кажавте неколку зборови за сето тоа. Оние луѓе кои што имаат повеќе бемки на својата кожа и на своето тело, што тука може како евентуална компликација да настане? Видете, секоја бемка не е опасна бемка. Значи, не постои човек што нема бемка. Тоа никако не може. Битно е тука, значи, има тука едно правило, кај што се гледаат границите, дали се симетрични, несиметрични, бојата, дали е со различна боја или не, дали менува. После тоа, боја... Да. Да. Исто диаметарот се гледа, дали е помалку од 6 мм или поголем. Значи, тоа се се параметри или евалуација над површина, над ниво на кожа, во ниво на кожа. Тоа се повеќе параметри кои што одредуваат дали е една кожна промена малигна или е бенигна. Така да има од неопасни, зависни од површинскиот дел на кожата. Тоа се тие базалиоми што го викаме. А додека нај... Во, ако е зафатен со средниот основниот слој на кожата, тоа се кај што има меланински клетки, тоа се може да настане и тој најлошиот малигнен меланом. Која е и дали има воопшто таква категорија на луѓе, на ваши пациенти на кои што ајде да не звучиме прегрубо, но на некој начин има забрането да се појавуваат на сонце. Постојат ли такви типови на кожата кои што подразбираат дека па, на вистина има... речи се во ниеден дел од денот човек не се не кој што има трансплантација, да било на било што, тие подложени да пожелно е да не изде бидат изложени до сонце, баш поради тоа. И нормално овие сите што се со кардиоваскуларно оштетување, тоа е многу поширока тема. Да. Да. Но конкретно за кожата, веројатно оние кои што имале ете така некои посериозни да, интервенции или пожелно е да не бидат изложени да. На сонце. Сакам да ги спомнеме и татуажите, односно тетовирањето, дел се од оваа ваша област, сепак се популарни помеѓу младите. Па како сето тоа е сега поврзано во летниот период, повторно со сонцето, со водата, со плажата, кои би биле вашите препораки за оние кои што сакаат да се татовираат во текот на летото? Постојат ли одредени правила кои што и тие треба да ги почитуваат кога веќе на тој начин влијаеле на кожата директно? Добро. Јас во принцип сум противник на тетовирање, дефинитивно.
Веројатно како и секој познавам луѓе што сакаат тетоважен, не секој понудите може сам да си реши сака или не сака. Али од искуство сум имал луѓе што ми доаѓаа после тетоважа со проблеми околу тетоважата, со јак отток, со црвенило и после тоа докторе што да правиме, нали? Офлеле, обично така е. Али во овој летен период е зголемен бројот на тетовирени по одмори, на плажа, па јас се тетовирав, ајде и јас, и така да одеден, па цело друштво си да ти се вратат тетовирани. Што не може да се забрани, мислам. Да, не, апсолутно не говориме за делно забранување, но дали постои реден начин каде што тие делови на кожата треба да ги негуваат, треба да ги заштитуваат, како треба да постапуваат, за да не видите, се до тоа самото тетовирање се оштетува кожата. Се љушти оне површинскиот заштитен слој на кожата, значи сончевите зараци директно без никаков проблем навлегува во подлабоките делови на кожата, така да, значи и оштетувањето е поголемо. Пак се навратава на тоа, значи може се за да се добие тој магнет оно поголема кај тетовирани негови кај луѓе што не се тетовирани. Имаме и такви луѓе кои што посебно ајде да кажеме кај понежниот пол, сакаат да добијат убав и интензивен тен во текот на летото и често се користат одредени начини за да се забрза целиот тој процес. И тука имаме препарати кои што го помагаат забрзувањето и побрзо постигнување на темен тен. Па кој е вашиот став и по тоа прашање? И тука имаме некои рецепти кои што ги слушаме дека се приготвуваат во домашни услови, употреба на масла, кантарион и така натаму. Сметате дека е тоа добро или не е добро за нашата кожа? Не, не се сложувам со било кое вештачко потемнување на кожата, па тука ги спомнав и солариумите, значи не само препаратите што се применуваат и припремаат во домашни услови, него и солариумите кои што во некои држави веќе во Европа се и забранети. За кај нас не знам, али надвор веќе кај во некои држави се и забранети и се забранува да се кожата да потемнува баш во такви установи кои што има соларијум. Да, треба да биде и тука нели висока нашата свест, сепак за тоа колку штетно влијае солариумот на нашата кожа. Ве молам за уште малку повеќе детали, бидејќи нели кога ќе отидеме на солариум, во истиот тој момент одново е пак таа тема, не чувствуваме ништо, немаме одредени реакции на нашата кожа или поголеми проблеми, но што тоа буквално значи за нашата кожа? Тие неколку минути кога сме изложени на зрачењето. Тоа е неколку минути кои што, како што кажувате, сте изложени на зрачење во солариум, тоа е шок за самата кожа. Затоа што со тие светла, со тие цевки што се во солариумот, буквално се бомбардира кожата од сите страни за тоа кратко време. Така да ако било потребно на самото сонце со часови, овдека буквално за минути може да дојде до страшни нарушувања на кожата, што луѓе некои од интерес не ги кажуваат проблемите, буквално до изгореници и до втор степен може да дојде во такви солариуми. Да. Ќе ги потсетам тука некаде и нашите гледачи дека телефонските линии ни се отворени. Ја читате и ја гледате нашата тема малку повеќе околу негата, грижата, заштитата на нашата кожа во овој летен период. Редовно сакаме да ви ги дадеме тие совети, па се надевам ќе ви значат посебно тогаш кога ќе заминете на летните одмори. Како и да е, реков, доколку имате било какво прашање поврзано со темата, вие сте сосема добре дојдени да се вклучите во уште овие неколку минути кои што ги имаме докрај за нашиот разговор. Летен одмор, родители, деца, може би и млади луѓе кои што одат без своите деца на одмор, што ќе советувате да носат со себе, а е поврзано со заштитата на нивната кожа, без што не би смеело да тргнат на одмор? Па не би смеело да тргнат без вода, пред се. Добро. Значи, основно е да се има што повеќе вода, значи, ради таа рехидратација, значи, кожата, мислам, не сам, целиот човечки организам е составен 70% вода. Губење на било кој начин, се знае, доведува до нарушување на самиот организам. Освен заштитните креми и фактори, лесна летна облека, да не се јаде, мислам, обилно маста храна, него буквално овош и зеленчук може да се користи во поголеми количини. Таму каде што повторно имаме повеќе вода и витамини, да секогаш ни се добре дојдени. Да. Добивам знак дека имаме гледач на линија. Дали е се уште гледач од овде? Еве даваме шанса во продолжение. Добар ден за кого? Добар ден, се јавувам од Гостивар. Поздрав до вас и до докторот. Ме интересираше дали тетоважата може да се избрише?
уште малку подетално, во која смисла да се избрише? Дали според влијание да не... Да не постои. Аха, добро. Ви благодарам многу за поставеното прашање. Сакав само да бидеме јасни дали е тоа поврзано со надворешноста или дали прашањето се однесува да тоа да, свесно нели некој отиде да го направи. Не, добро. Да. Тетоважите може да се отстрани, али како што е болна само тетова, така би била болна и отстранувањето на кожата. Значи, не постои гумичка со која што може да се отстрани, него тоа само со дермоабразија и со хирурзички зафат. Не може на друг начин. Иначе може. А предпоставам дека ова дополнителен и уште поголем шок во тој момент. Нормално, нормално. Да, затоа треба секоја со памет да се мисли пред да се направи нешто, а после тоа. Добро. Имаме повторно и следен гледач на линија, па даваме предност. Добар ден. Добар ден и убав ден. Поздрав до докторот. Благодарам. Многу фино објаснуваше, али јас сега ќе барам совет. Што ми препорачува, јас сум 68 годишта, баба, а внукот ми е 9,5 години. Пошто ќе оди со мене, сакам да знам што да земам, што е нај корисно за кожата. Добро. А до 10 час и после дома на спиње, после 5 на плажа. Да. Ете, тие делови ќе ги спочитувате околу таймингот кога да се оди на плажа. За останатото еве ќе дадеме повторно совет и одговор. Како и да еве, поздравуваме и благодарам што го следите разговорот. Многу убаво што господијата не следала, значи некои работи веќе ги запамтила. Што е битно? Пак кажа, добра волја пред се, значи го носи внукот со неа, лесна облека, заштитни креми, ја што викам, релевантни од аптека купени од било кој маркет него посериозни има фирми и фирми, ја ги викам тие што се добри посериозни, значи да се земе од таков бренд, не кажувам кој пошто со во другиот домен би одел, нели? Така. Да, да не би непотребен маркетинг да правиме. И тоа е, веќе све е кажано, заштита од капа, на очарчиња, креми, облека, затоа што во овој летен период па има и во друга област може да треба тие убоди од инсекти и крлежи, зависи дали е планина или не, па потребно е високи обувки, долги панталончиња и така. Па и за тие намени има да, препарати. Да, да, има и тоа репеленти, али да не дојде до тоа, битно е да се заштитиме пред се. Да, јас сакам да дојдеме и до оној дел кога, нели, ето се случува и покрај тоа што сме свесни за одредени работи и внимаваме, понекогаш и насакајќи да настане одреден на проблем, може би не сме процениле и повеќе од предвиденото сме били изложени на сонце и така натаму. Кога сме на одмор, нашиот лекар, предсематичен и останатите стручни лица не се заедно со нас, така што веројатно во тие први моменти, доколку имаме било каква изгореница, осип, проблем со нашата кожа, мораме самите да си помогнеме. И тука понекогаш правиме грешки, нели, наместо одреден тип на препарати или помош, ние ставаме нешто сосема друго, па проблемот ни се одолговлекува. Така што кои би биле тука советите, доколку веќе нашето дете има изгореница или пак ние, одредена реакција, алергија, што е тоа што прво во моментот таму каде што сме е најпаметно да го направиме. Да. Како прва помош. Да. Да. Како прво е да се тргне детето од сонцето, нормално. Да се тргне од сонцето и да се олади. Значи туширање со млака, ладна вода, што повеќе. После тоа може да се донесат оние хидратантни креми, заштити за против и од за да се ублажи самата изгореност на кожата и во ако има потреба мирно со мирна глава без паника да се посети најблискиот доктор, така да секаде има доктори, не мора матични тако не е со нив, така значи секаде има доктор, дали е било матичен, дали специјалист, а и пожелно е никогаш да не лечат на своја рака и поготово да дадат разни препарати, не да е Боже, инекции и така. Имали ли вие такви примери каде што доаѓале и родители со нивните деца или пак возрастни луѓе дошле со сериозни проблеми настанати токму ајде да кажеме од недоволно голема свест и буквално поради голема изложеност на сонце? Имали ли? Процентот на сериозни нарушувања и заболувања е многу низок, многу мал. Значи да не биде сега паника да се дига то за се и се што. Значи, ова што е најлошото е многу ретко, многу ретко. Значи, за мојата еве 34 годишна пракса, дали едно или еден или два пациент такви има. Значи, е многу е редок, само нормално
се прави баок околу таа тема, дали тоа фармацевските компании не за се трошат повеќе значени средства, али од овие е многу ретко. Тука се мисли на каснувањето. Се случува, али не е толку, во таа, толку страшно. А пред се свеста е голема, значи луѓето сами се кријат од сонце, бегаат едноставно. Веќе ги слушаат советите од стручните лица, но и станува понекогаш и непријатно за тоа што чувствуваме колку е сонцето јако. Вие споменавте хидратантни креми, наспроти нив и оние кои што се помрсни со погуст состав. И тука знаеме да сгрешиме во смисла кога е време за еден или друг тип на кожа, дали во даден момент треба да ја хидрираме кожата и да одиме со некој полесен хидратантен препарат или е потребно да ја подхраниме и да користиме нешто што е помрсно или густо. Одново, кој ќе биде тука вашиот совет, што кога ќе се вратиме од плажа, или знаеме да чувствуваме затегната кожата, да ни е неудобно, да мислиме дека ни е сува, тогаш кој е во тој момент вистинскиот избор? Да, има тука, едноставно кажуваме, навлажувач, тоа се вика. Најголем навлажувач на самата кожа е водата. Значи, кожата е како трева, ако не ја поливате, таа ќе станува сува и рапава. Затоа што со повеќе вода да се внесува течности и хидратантни креми. Во таа за таа хидратација се користат разни во составот има од уреа, алантоини, разни препарати до масла бадамови, масленови и јоба, така да многу препарати може да се користат за таа рехидратација на кожата. Имаме уште неколку минутки до крајот на нашиот разговор. Мислам дека дадовме навистина голем број совети конкретно за тоа како треба да се однесуваме во летото. Сакам уште некои прашања, ајде така да речам, да прошириме малку нашата тема во однос на вашето искуство и со тоа што секојдневно се соочувате. Може ли да се каже во овој последен период, бидејќи нашиот живот се менува, нашите навики се менуваат, начинот на кој што се храниме, стресот е присутен и така натаму. Во овој последен период и во последно време, кои се можеби најчестите дерматолошки проблеми со кои што луѓето забележувате дека се соочуваат? Видете, дерматологијата е голема област. Значи, тука, освен бактериски, вирусни заболувања, илјадници болести. Али актуелно е во момент, тоа е ракот на кожата, многу актуелен, и пожелно е секој сам да се прегледува. Може, не треба тоа секој ден, али буквално сам, почнувајќи од лицето, главата, со огледалка што не може, најбоја е партнерот да го прегледа, што е може повеќе, па се оди под телото, градите нозе, затоа што бемки секаде има. И поготово тие сомнителните, треба да се посети дерматолог, постојат апарати за следење на бемките, за гледање, тоа е вид зголемување, тако помагало, да не го кажем дермоскоп, тоа. Така да, за секоја промена и проблем треба да се посети доктор. Постои генерално некоја главна и основна причина зошто се зголемува бројката на луѓето со овој тип на заболување? Што е тоа најмногу во нашите навики кои што ни влијае да бројката да биде таква? Постојат различни групи, нели, за тоа кои се има работници што постојано работат на сонце, изложени се на сонце, сигурно не користат никакви заштитни креми и тоа. Потоа спортистите се поизложени. Децата се исто така изложени, значи има и професионални работи што луѓе што работат на сонце, така да тоа би било. Веројатно условите во кои што функционираме, типот на работа, така според тоа што кажува. Да. Нашата професија и како ни тече секојдневието, во какви услови. И нормално нели ова озонска заштита наша на целата овој чадор е веќе нарушен, така да има се повеќе озонски дупки, да. Тој заштитен чадор веќе го нема како што било. Кои се пак тие најчестите ситуации каде што ние на некој начин свесно донесуваме одлука дека ќе го нарушиме квалитетот на нашата кожа или ќе направиме нешто што штетно влие? Тетовирањето беше еден пример кој што го споменавме. Тоа е, пак ќе кажеме, лична желба, лична одлука, оној кој што сака тоа ќе го направи и свесен е дека тоа е лошо за кожата. Кои се другите примери? Употреба на соларијумите споменавме. Да. Има ли нешто плюс? За ризик фактор не кажавме и трансплантацијата. Добро. Да, и тоа би можело да биде. Па веќе се наброевме што би можело друго. Да, значи овие се тие типични најчести ситуации, да, каде што препорачувате доколку не мора. Да, да не биде. Тоа да не се прави. Топу, да, според сето ова што го зборуваме, веројатно, сепак најтешка е ситуацијата со децата. Поради нивниот темперамент, тие се тие кои што
не можеме да ги спречиме секогаш да не бидат изложени на сонце и така натаму, но што и со нас во ние моменти кога сме тука во градот и во урбаните средини, понекогаш забораваме дека и наутро пред да излеземе дома треба да ставиме заштитна крема, нели кога се движиме низ град и тогаш па нормално некако тоа не го врзуваме сите со годишниот или со летниот одмор, така тогаш се подготвуваме убаво. Видете, летниот одмор е друго затоа што таму има и рефлектирачки зраци од нели од чадорите, од водата, а одека во урбаната сега, пошто нема вода, тоа е малку на по-ниско ниво, значи нема толку јако зрачење, со тоа што сепак мора да се користи. Од заштитните креми, наочари, капи, облека со долги ракави, горна и долна. Мислам, женската популација е поизложена на сонце и тие здолништа, значи долниот дел на нозите им се изложени, рацете, така да... Тие кои што треба повеќе да внимаваат. Еве, некаде при крај да ве прашам и вас лично, предпоставувам дека овие совети кои што ги давате, ги применувате. Сте се соочиле вие некогаш самиот со, ајде така да кажам, изгореници или проблеми со вашата кожа баш во текот на летниот период? Па добро, се случило сигурно. Нема човек што не изгорел барем еднаш, ако не ви повеќе. Дали од заборавеност, иначе свесно не. Свесно никогаш. Да, веројатно не ви е дозволено вам како стручно лице тоа да ви се случи, да, се шегувам, да, сите да сме луѓе и апсолутно не можеме да функционираме без грешка. Да. Да. Предпоставувам дека, бидејќи јас реков, секогаш не е задоволство да пречекаме некој од вашиот тим, сосема за крај да ве прашам каква ви е и вашата работна атмосфера, како ви е вас лично чувството да бидете сега дел од тимот на Санте Плус, дали е, ете, убаво да се оди буквално секој ден на работа со таа мисија да им се помогне на луѓето кога имаат било каков тип на здравствен проблем? Да, прекрасно чувствуваци, со прекрасни луѓе обкружен сум, стварно со големо задоволство да се појде на работа, да се биде таму и да им се помогне на луѓето кога што може и како може. Добро, во тој случај ми преостанува да го поздравам целиот ваш тим, овој пат преку вас. Мене ми беше драго дека вие за прв пат не бевте гостин во емисијата, но не се сомневам дека ќе имаме други теми, други прилики за да дојдете. Ќе ви посакам и вам да имате убаво лето, се надевам ќе имате и време за одмор, па се гледаме во следна прилика повторно кај нас во емисија. Благодарам се.